Продолжувајќи ја серијата предавања на актуелни теми кои ќе им послужат најмногу на пензионерите во нивниот живот, Здружението на пензионери на Кочани синоќа го одржа третото предавање на тема „Безбедно учество во сообраќајот и превенција од кражби“. Предавањето беше реализирано во соработка со стручни лица, инспектори од полициската станица Кочани. На предавањето, кое се одржа во пензионерскиот клуб во Оризари, присуствуваа претседателот и секретарот на Здружението на пензионери на Кочани, Ѓорѓи Серафимов и Драги Романов, како и пензионери од огранокот од населбата. Оризарчани на синоќешната средба најмногу се интересираа за безбедноста во сообраќајот кој се остварува низ улиците на населбата, посочувајќи ја појавата на необележани улици со сообраќајни знаци, пешачки премини, лежечки полицајци, како и за појавата на брзо возење на мотори и леки коли во доцните вечерни часови. Од страна на полициските службеници на полициската станица Кочани им беше ветено дека контролата на сообраќајот во Оризари ќе биде зголемена, како и присуството на униформирани лица од полициската станица Кочани, како патролни екипи во различни периоди на деноноќието. Пензионерите од Оризари беа советувани за заштитата од кражби на своите домови, движењето по неасфалтирани улици и предноста во сообраќајот. Со вакви предавања досега беа опфатени пензионерите од градот Кочани и населбата Валок, а наскоро предавања на овие две теми од безбедноста во сообраќајот и криминалитетот ќе бидат реализирани и со пензионерите во општините Зрновци и Чешиново-Облешево.